СДСМ денес на пресконференција обелоденија огромен скандал за затворениот пазар во Неготино, кој наводно е дел од тендерските шеми на владеачката партија, каде 17 тони железо биле прикажани како урбана опрема. ВМРО-ДПМНЕ пак повторно се осврнаа на Филипче и го нарекоа марионета на Заев. Денес откриваме нов скандал со изградбата на затворениот пазар во Неготино. Иако помпезно го отворија Мицковски и градоначалникот Стојанов, пазарот е изграден без соодветно одобрение за градење, а се води како поставување на урбана опрема. Замислете, градоначалникот Стојанов на фирмата Мастев ДОЛ издал одобрение за поставување на урбана опрема. 17 тони железо, изградени на бетонска подлога од 420 метри квадратни, со 90 тезги внатре, се третираат како урбана опрема. Зошто е избегнато издавање на соодветно одобрение за градење во соодветна постапка, особено од аспект на статиката и сигурноста на објектот? Марионетата на Заев, наместениот претседател на Социјалдемократскиот сојуз Венко Филипче, има огромна поддршка од Заев заради нивното минато. Минатото на Заев и Филипче, за жал, продолжува во сегашноста преку потрчкото на Заев Филипче, кој сега го глуми Заев во СДС. Заев не може да се откаже од Филипче, бидејќи тој во сегашноста му ги води политиките, а во минатото тендерите. Да ја потсетиме македонската јавност дека Филипче беше фатен во крвави тендери, вредни 35 милиони евра. За среќа на македонската јавност, ВМРО-ДПМНЕ, јавноста и медиумите го спречија ова. Инаку, тендерот ќе завршеше во рацете на фирма со име АХР Лав, која беше без корпоративна електронска пошта, односно нејзиниот мејл беше жути Јаху. Заев и Филипче треба да бидат минато на политичката сцена, а не Заев да го промовира Филипче како ново лице во Социјалдемократскиот сојуз. Соопштија од ВМРО-ДПМНЕ.